Помина една година од изборот на актуелната влада и рече се исто толку време од како новиот министер за образование вети учебници по сите предмети. Во тие предмети што нема, ние ќе распишеме повик за да се пријават наставници, професори кои ќе донесуваат ракописи за тие учебници. Со доцнење од цело полугодие, дел од ветените учебници го најдоа патот до учениците. Останатите ги нема и во второто полугодие. Good morning. Today we are going to meet our famous people, my favorites, actors and singers, and yours also. Деветто одделенците во Скопското основно училиште Петар Здравковски Пенко, но и сите нивни врсници, веќе трета година го изучуваат англискиот јазик без одобрен учебник. Јас и моите колешки се одиме по програмата и користиме веб страници, имаме смарт табла и така се сногаме. Инаку тоа е проблем за странските, за англиски јазик, пошто се учи од прво одделение и од прво до девето се чекаме книги. И додека во некој одделенија или училишта не се користи учебник бидејќи го нема, во други одделенија или училишта се користат стари учебници, оние чие одобрение е одамна поминато. Постари се од 5 години, подискинати се и нема за секој дете во класот, но се подобри од никакви, вели Илиеска. Меседжи се од Кембридж Прес по старите учебници, но тие се сепак во скоп на програмата. Ако има нешто што не ни одговара, не го користиме. Само тоа што ни одговара, го користиме како помагало. Тие стари учебници ем не се одобрени за користење, ем не се одветствуваат во целост со новите наставни програми. А по новите наставни програми се уште нема учебник по англиски јазик. Ниту е изработен нов домашен, ниту пак се одобрени странски учебници, што беше пракса до скоро. Веќе 3 години Министерството за образование не набавува странски книги преку домашни издавачи, па без учебници, насоките од надлежните се наставниците да користат интернет. Материјалите што се наоѓаат на интернет не се со онаков квалитет како и што се авторски учебници издадени од издавачи или учебници кои поминале низ сите фази на изработка. Не можете вие да споредите материјал на интернет со еден учебник кој поминал низ пилот фази, кој е тестиран, валидаризиран и така натаму. Председателката на Сдруженијето на наставници по англиски јазик вели дека оценката на материјалот од интернет, дали е соодветен или не, дали има грешки или не, одзема многу време. Се трудиме колку што е можно најдобро да ја реализираме програмата, меѓутоа, сепак, технички е тоа многу тешко изводливо, заради тоа што знаете дека не сите училишта се подеднакво опремени и со техничка опрема. Таа од името на Сдруженијето алармира дека проблемот со недостиг на учебници трае предолго. Учениците кои започна, да речеме, 6 одделение 20-21, до година ќе го завршат основното образование и тоа во оној дел од 6 до 9 одделение ќе немаат учебник, видено по англиски јазик, еве конкретно така да кажеме. Каде заглавија учебниците по странските јазици и зошто повеќе од 3 години не се објавува оглас? И покрај неколкуте обиди не добивме детални одговори или шанса во интервју да ги поставиме прашањата зошто нема учебници онаму каде веќе има нови наставни програми или кога ќе се објават нови повици, ако се знае дека новата школска година почнува за 8 месеци. Па чекавме јавен настан на министерот за образование Јетон Шакири за да ги поставиме прашањата. Вообичаено за такви прилики, тој не навлезе во многу детали и најави учебници за брзо време. Заедно со педагошка служба, како одговорен дел во Министерството за образование и наука, е подготвен начинот, правилникот за повик за учебник за странски јазици. И за брзо време ќе се објави тој повик. И очекувам наредна учебна година да се реши конечно и проблемот со учебници на странски јазици, односно за англиски јазик. А како ќе се спречи повторно можно поништување на повикот и застој во изборот и испораката на учебници, за Шакири решението ќе се бара во новиот закон за учебници. Сите проблеми кои што ги видовме во овој процес на подготовка на учебници ќе бидат вклучени тие проблеми во новиот закон. Но исто така ние повикавме и секој што може да даде придонес во тој нов закон ќе биде отворен за цели, за сите овој процес и за странски јазици ќе видиме да имаме подобра, поефикасна, поевтина
и по-квалитетна постапка во изборот на учебници за странски јазици. Што точно ќе се менува во законот за учебници за да се спречат неквалитетни учебници, но и за доцната дистрибуција, министерот не образложи. На поканата во дебатата да се вклучат сите што можат да дадат придонес, секако ќе се одзват од Сдруженијето на наставници по англиски јазик ЕЛТОМ. За нив исклучително важно е да се врати одредбата според која Министерството за образование одобрува повеќе учебници по еден наставен предмет, па наставниците, односно училиштата, сами да бираат кој е најсоодветниот за потребите на нивните ученици. Учениците во различни средини имаат различни потреби. Во одредени средини учениците се повеќе изложени на јазикот, одат почесто на курсеви, во други помалку се изложени на јазикот, поретко посетуваат приватни училишта. И во тој случај наставниците веројатно би избрале различно тежинско ниво на учебник, и тогаш во тој период учебниците и така беа одобрени по три учебници од различно тежинско ниво за едно одделение. Во актуелниот закон за учебници во членот 5 е предвидено дека за еден наставен предмет за употреба се одобрува само еден учебник. На прашањето дали овие сугестии кои наставниците ги нотираат неколку години наназад ќе се земат в предвид, министерот Шакири вели рано е да се каже. Сме во моменти на разгледување, тоа не можам да го кажам сега, но ќе се земат подобрите примери од сите земји во регионот што имат и пошироко во новиот закон за учебници во основно и средно образование. Од земјите во регионот, во Србија постои каталог на учебници одобрени од Министерството. Секое училиште преку наставничкиот совет избира учебник за што го известува и Советот на родители. Ако училиштето не избере, тогаш Министерството пред истекот на рокот ќе избере учебници кои се најзастапени на територијата на општината каде се наоѓа училиштето. Слично е и во Хрватска, каде постојат и дигитални и печатени учебници. Одобрените учебници исто се објавуваат во каталог, а наставниците бираат кои ќе ги користат за одделенска и предметна настава. Сугестии за новиот закон за учебници може да се достават до крајот на февруари, вели министерот. Дали ќе се чека новиот закон или во меѓувреме ќе се напишат новите наставни програми и ќе се објават повици за избор на учебници по странски јазик, се уште не е познато. За сега останува само уште едно министерско ветување дека од идната година учениците ќе комплетираат полни ранци со сите учебници на број.